Помошникот државен секретар на САД Викторија Нуланд по одржаните средби со лидерите на четирите најголеми политички партии во земјава. Изјави дека кај политичките партии има волја за затворање на сите прашања кои произлегуваат од договорот од Пржино. Охрабрена сум, почувствував дека лидерите на четирите политички партии сакаат договор и сакаат тоа да се случи во наредните денови. Нама си има добри идеи како да се постигне тоа. Во однос на можноста за формирање на специјален суд кој ќе ги процесуира случаите отворени од СЈО, Нуланд рече дека постојат неколку идеи и дека за тоа треба да се согласат сите страни. Како што кажав и порано, ние поддржуваме работата на СЈО. Во однос на други структури за поддршка има многу идеи, но сметам дека она што е важно е системот да биде чист, одговорен и ефикасен. На новинарско прашање дали САД планираат некакви санкции ако не се спроведе Пржино, таа рече дека сакаат ситуацијата да се реши и дека нема да има потреба од такво нешто. Нуланд првично во Американската амбасада ги пречека лидерите на албанските партии, Али Ахмети и Мендухтачи. Во сообщението на ДУИ пишува. Председателот на ДУИ Али Ахмети ја увери господја Нуланд дека ДУИ е најконструктивниот дел од решавањето на прашањето и изрази оптимизам за брзо постигнување на компромис во наредните денови. Ахмети ја извести гостинката за предлозите на ДУИ околу прашањето за прочистување на избирачкиот список и реформите во медиумите, како и потребата партиите да се согласат дека условите за одржување на избори се исполнети, а потоа да се одреди датум за предвремените избори. Лидерот на ДПА Мендухтачи рече дека ова е погоден момент за решавање на политичката криза. Според него, ако партиите не го искористат овој момент, тогаш ситуацијата може да стане безнадежна. Ова е моментот, повторувам, ова е многу важен момент кој треба сите да го искористиме за излегување од политичката криза. Во спротивно, ако сега не се направи ништо, надеждите целосно ќе се загубат. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски ја извести американската секретарка дека неговата партија е подготвена за избори и дека според нив изборите се единствениот излез од политичката криза. Од ВМРО ДПМН сметаат дека условите за избори се исполнети и дека тие треба да се одржат што е можно побрзо. Од опозицијската СДСМ состав дека ова е соодветно време за постигнување на конечен договор. Од партијата велат дека ако се прочисти избирачкиот список, ако се постигне договор за нов закон за медиуми и ако се формира техничка влада која ќе ги организира изборите, земјата би можела да оди на избори во ноември. Во текот на политичката криза, ова е втора посета на нашата земја од страна на помошник државниот секретар на САД Викторија Нуланд.